Благодарам вице-премиерке Захариева, драга Катја, почитувани медиуми, почитувани граѓани. Само што заврши првата сесија на меѓувладината комисија, чија што задача е да го надгледува, да осигура дека тоа што го подпишавме на 1 август 2017 година, договорот за пријателство и блиска соработка, го спроведуваме во реалноста. Беше потребна храброст и визија да се подпише тој договор, со тоа отворивме еден исклучително важен историски процес, меѓутоа немаше да ја заслужи придавката историски, ако и тогаш знаевме дека ќе има прашања што нема да бидат едноставни и нема да бидат лесни. Затоа е многу важно и затоа го нарекуваме историски. Имаме области каде има исклучително плодна соработка, очигледно е целосно сменета атмосферата, имаме пријателство, имаме разбирање, имаме почит кон другиот, има области каде има очигледен скок, да речеме во туризмот, економијата, размената рипна 12,8% 2018 година во однос на 17. Јас се надевам дека бројките оваа година и покрај ова ние уште немаме наши бројки од Заводот за статистика, се надевам дека и оваа година ќе покаже раст. Во делот на практичната соработка, веројатно најкрупен фокус, мислам дека тука ќе се сложиме, е коридорот 8, вистина мора подобро да се поврземе. И во однос на патната, и во однос на железничката врзаност, па и енергетската. Овие две првите ќе помогнат многу за зближувањето што сакаме да го направиме. Најдовме заеднички јазик во протоколот и во однос на Комисијата за историја. Има напредок во делот на античката, делумно јас мислам дека има напредок и во делот на средновековната. Не е лесна таа задача. И мислам дека тука треба да бидеме честни и искрени, да ги ставиме работите во една перспектива. Тоа прашање има многу слоеви наталожени со децении. Ние сега со договорот и со оваа блискост го отворивме тој процес. Тој процес е процес на зреење што има две опасности. Ако нема резултати, ако се среќаваме за да се среќаваме, ќе го загрозиме процесот. Ако нема вистинско зреење, ако нема зреење и во однос на тоа како ја гледаме историјата, меѓутоа и како ја гледаме денешнината, пак ќе го загрозиме процесот. Јас сакам да ве уверам дека Република Северна Македонија е целосно посветена на овој процес. Јас лично сум убеден дека ова не е процес само заради тоа што сме подпишале договор, па сега ќе го спроведуваме договорот. Ова е важно и за нас самите, за нашата самодоверба и зреење. Ја охрабривме комисијата да продолжи да работи. Јас не сум историчар, јас сум еден обичен правник и политичар, па дури и случаен политичар, меѓутоа чувствувам одговорност за тоа што го зборувам и тоа што го подпишувам во моје име и во името на нашата влада. Ќе го завршиме овој процес, бидејќи знаеме колку е важен и ќе го завршиме заедно со мудрост и со пријателство. Антиисториски е меѓу нашите две држави да нема целосно блиски односи, полни со разбирање. Мислам дека имаме многу компатибилни интереси и во овој деликатен дел и пошироко. Иднината на регионот. На крај сакам во однос на иднината на регионот прво да се заблагодарам за брзата ратификација на протоколот за нашето пристапување во НАТО. Имаме сега за сега 16 земји членки, остануваат уште 13. Се надеваме дека овој процес ќе заврши оваа година. Тоа ќе биде едно важно ширење на зоната на стабилност
и предвидливост на Балканот, каде што не сите прашања се целосно предвидливи, се уште. И исто така сакам во однос на нашата втора стратешка цел, исто толку многу важна, да нашата земја вистина да стане европска, користејќи ги алатките на пристапниот процес. 14 години чекаме во чекалната. Оваа година добивме 9-та или 10-та препорака од Европската комисија, зависно дали ја броиме 2016 година. Имаме исклучително убедлив случај и јас сум уверен дека е тешко да нема консензус оваа година за нас во Европската Унија. Тоа ќе биде многу важно за нас, за европската визија на регионот, една инвестиција во регион каде што ќе тргуваме, ќе соработуваме, границите каде што нема да бидат толку важни и ќе решаваме проблеми на европски начин. Благодарам. Въпрос?